Поставувањето на последните цевки од канализациониот систем значи крај за деценискиот проблем на 200 семејства и 50 компании со фекалната канализација во населбата Железничка, најави денеска штипскиот градоначалник Иван Јорданов. Станува збор за една инвестиција која што досега никој не смогнал сили да ја реализира, а е вредна повеќе од 30 милиони денари, некаде околу половина милион евра, беше потребна оваа инвестиција за да жителите од населба Горна Железничка имаат нормален начин на живот. Сѐ на сѐ околу 200 домаќинства и околу 50-ина стопански објекти, индустриски капацитети со оваа инвестиција ќе бидат поврзани и проблемот кој што со годините наназад се провлекувал, конечно се решава. Деновиве ќе се работи на уредување на останатите површини во населбата, а за вгодина Јорданов ја најави една од поголемите капитални инвестиции на општината. Се наоѓаме на исто така една позиција која што се надевам дека, еве, веќе од догодина ќе се започне со проектот обиколница на општина Штип, затоа што од оваа точка, од точката на самиот влез во Горна Железничка и од населба Пребег до Плуждино ќе се протега обиколницата која што се надевам дека ќе успее, еве, да го намали сообраќајниот метеж и да им биде во интерес и во корист на жителите кои што ќе го користат овој патен правец.